Со две возила и шест пожарникари, Штипската противпожарна единица интервенираше утрово на запален оџак на куќа во центарот на градот. Со две возила излеговме, бидејќи ни беше таква дојавата дека гори целата куќа, но за среќа, можам да кажам, и за сопственикот и за нас, заклучивме дека се работи само за опожарен овај оџак. Ветерот дополнително го зголемува ризикот од избувнување на пожари предизвикани од неисчистени оџаци. Затоа надлежните со апел до граѓаните: исчистете ги оџаците на време, внимавајте на шпоретите, а во краен случај, доколку се случи вакво нешто, додека да пристигнат пожарникарите, имајте при рака наводнета крпа. Стандардно кажуваме на време да си ги исчистат своите оџаци, исто така при вакви ветровити деништа да го намалат интензитетот на огинот на горењето и да припазуваат. Доколку дојде до опожарување, веднаш да стават на издун, односно на, како да кажам, на отворот на оџакот, една голема мокра крпа, со тоа нема да дојде до загушување на огинот, ќе дојде и барем ќе ублажат работа, нема да дојде до експлозија на самиот оџак. Само неделава штипските пожарникари шест пати излегоа на терен. Во четири случаи гасеа пожари предизвикани од запалени оџаци.